Вместилиште на пастрмки. О, прекрасно за мене. А, покусо кажано, овде пишува забрането ми. Само за мојата не треба ни нозев да си ги натопам. Само ти, мили Боби, продолжи да си ги храниш рипките, а мое да ти ги крадам. Што ќе рече за моево мрестилиште на пастрмки? Па тоа е едноставно. Колку можам да сфатам, ова мора да е нешто прекрасно. Само рака на срце, животот навистина е прекрасен кога никој не би ми ги крадел рипките. Некој ти ги краде рипките? А кој тоа? Ајде, погоди. Чекај да размислам. Кој би можел да... Лисецот. Браво, добро погодуваш. Не беше тешко. Сиот свет зборува дека тој е крадец. Па така е. А многу е итар и препреден. Слатки мои рипки, ајде, фаќајте се, ајде, ајде. Не погодив овој пат. Само јас имам стрпливост. Ајде, уште една мамка. Не, не фаќај Калимеро, не. Чини дека е лисецот. Му наместам стапица. Така гледаш. Ух, пак утка. Добар ден, господин Лисец, како е? Добро, додека не најде ти. Молам, што рековте? Ништо. Добро ви е? Имаш очи, па гледаш дека ловам модри патлиџани. Зар овде има модри патлиџани? А, можеби имаш право, јас не го сакам зеленчукот. Не ми е јасно, да не е тоа некоја загатка? Па да, и тоа првокласна, никогаш не ќе погодиш, глупаво мало пиленце. А, така? Јас сум светски првак во погодување, просто сум луд за оние најтешки прашања. Слушни ти, пиленце малечко, зар не знаеш јас сум најумното животно? Е, господин Лисец, имате среќа. Ајде да одговорите на една моја загатка. Да видиме ќе можете ли. Господин Лисец лови риба, тоа е негово хоби, само некој во близина се крие. Кој е? Сардели малечки. Не, не, нешто поголемо, многу поголемо. Пастрмка? Многу поголемо, поголемо од пастрмка. Црниот мачор на соседот. Уште поголемо, уште поголемо. Внимавајте, тоа е како уста со дупка во средина. Леле, стапица! Погодивте, погодивте, погодивте. Кутриот господин Лисец сосем е скршен, малку да го удрам за да го освестам. Еј, господин Лисец, сакате уште една загатка? Не, доста ми е за денеска. Сега малку остави не на мира. До гледање. Не грижи се за тоа кога јас ти велам. А? Сите пастрмки има да завршат во мојата тала. Послушна ли ти? Да, само не грижи се, му подготвив изненадување. Како сте, господин Лисец? Не може да е подобро додека песот дреме, лисецот се смее. Ако го забележите Боби, веднаш почнете да плачете и да викате за помош. Се разбира. А каде е тој? Не го видов. Ве бара на... Сака нешто да ви подари. Мене? А знаеш ли што има? Спомна некои лисици или уште. И што? До гледање, господин Лисец, ќе ми дозволите некогаш и јас да си поиграм со тоа, а јас ќе ви ги дадам џамлиите. Џамлиите се добри за играње. А, се разбира. А каде сега? Не знам, веројатно ги подготвува подароците. Какви подароци? Е, ги има колку сакаш, мислам дека е некоја стапица. Стапица? А каде е? Мислам овде, токму зад вашата опашка. Леле! Тешко мене! Тачно! Почекај на џамлијава! За се си виновен, будалесто пиленце. А што ќе речете на ова? Јас го замолив да си играме, првин тој се согласи, сега вели не. Знам зошто е така. Затоа што има повеќе куршуми отколку што имам џамлии, е, нема правда.